Општина Штип денес додели плакети, признанија и ваучери на првенците на генерацијата во основните и средните училишта во Штип. Единствена цел на денешниот настан по завршетокот на учебната година во рамките на програмата за образование е да ги мотивираат и стимулираат учениците кои се најдобри во генерацијата. Воедно сакаат да ги поттикнат сите ученици да ги наградуваат своите знаења во наредните години, да го подобрат својот успех и да ги исполнат своите цели во иднина. Со Општина Штип, по завршувањето на школската година, во рамките на програмата за образование, ќе додели признанија, плакети и ваучери на првенците на генерации од основните и од средните училишта. Оваа активност ја реализираме со цел да се уважат оние ученици кои што постигнале огромен успех во своето учење во училиштата, но и да се стимулираат идните генерации, нивните сокласници во наредните години кои што доаѓаат да покажат подобри резултати. Општина Штип, Одделението за образование во иднина ќе реализира многу вакви активности со цел нашите ученици, идните генерации да бидат стимулирани, своето образование, својата иднина, своите кариери да ги градат овде, во нашиот град, во нашата земја. Денешните првенци на генерацијата од средните училишта посочија дека и понатаму ќе го освојуваат светот на медицината, науката, филозофијата и правото, а ќе продолжат да се занимаваат и со роботика. Јас сум Мелани Иванова, ученичка во Средното општинско училиште, Гимназија Славчо Стојменски, Штип. Признанието од Општина Штип за првенец на генерацијата 2020-2024 со сигурност ќе биде стимул и мотивација и понатаму да продолжам да го освојувам светот на литературата, филозофијата, правото и ќе ми помогне, се надевам, во постигнување на многу височини во моето понатамошно образование. Правен факултет во Скопје. Најпрво, јас сум Мартин Тошев, доаѓам од Средното општинско училиште Корен Ехтенин, каде што завршив четврта година и сум избран за првенец на генерацијата од 2020 до 2024. Искрено кажано, поминатите 4 години во Средното општинско училиште Корен Ехтенин ми беа од задоволство за тоа што ме поттикнаа и ме поводеа во некои патеки каде што би можел да се сретнам и да се соочам со нив, без разлика дали би биле добри или тешки. Идеен план ми е да завршам електро факултет во Скопје, во ФЕИТ, каде што би сакал да се занимавам со роботика. Идните средношколци додаваат дека своето образование ќе го продолжат во средните училишта во нашата општина. Упатуваат голема благодарност до професорите кои неуморно работеле со нив во изминатите 9 години, но и до родителите како најголема поддршка. Децидни дека во иднина ќе ги достигнуваат сите височини и ќе ги исполнат желбите за идните професии. Јас сум Теја Стојановска, доаѓам од Основното општинско училиште Славико Арсов. Избрана за првенец генерацијата, за мене претставува многу голем успех и многу сум благодарна. Пред се сакам да се заблагодарам за мојот ментор, останатите наставници и директорот за вложениот труд. Преостанатите години за образованието сакам да ги продолжам во гимназијата во Штип. Јас сум Драган Иванов, првенец на генерацијата во Основното училиште Ванчо Прки, Штип. Оваа награда за мене ми дава поттик и стимул за да продолжам да учам понатаму и да освојувам награди. Јас ќе се запишам во СОУ Славчо Стојменски, гимназијата тука во Штип и на понатамошни цели ми се да се запишам на медицински факултет. Одделението за образование при Општина Штип посочи дека во иднина ќе реализираат вакви настани за учениците од нашата општина, своето образование, иднина и кариера да ја градат овде во нашиот град и нашата држава.